Во македонскиот фудбал има доста талентирани играчи. Дел од нив реализирале големи кариери, дел успеале во странство со меѓународна кариера, дел во Македонија, но има доста играчи кои може да бидат големи имења во европскиот фудбал. Да ги гледаме како тресат мрежи во Лигата на шампионите и играат Ел Класико, но поради алчноста на менеджерите се случило спортивното. Македонскиот Меси, кога ќе се спомна оваа фраза многумина, можеби ќе знае дека тоа се однесо на Иван Настевски, фудбалерот на Детуни Плачковица, капетенот на оваа златна генерација кој испише историја во родовишкиот фудбал, екипата која е пред портите на првата лига и ќе игра историски бараш за да направат револуција во родовишкиот фудбал, а сензација во македонскиот фудбал. Но Меси, како го знаат многумина или Настевски, можеше да биде вистински Меси, кој наместо во дресот на Барселона да го гледавме во дресот на Реал Мадрид. Настевски, македонскиот Меси, Настевски меѓу наследниците на Меси, македонскиот Меси на списокот на Реал Мадрид. Вака гласеа насловните страни во македонските медиуми и весници пред околу 15 години. Македонскиот Меси тогаш беше одбран од страна на скаутинг тимот на Реал Мадрид во 50-те најголеми таленти. Настевски е на листата со 11-те супер талентирани млади играчи од стариот континент, меѓу кои се Геце, Јанузај, Шакири, наслов во Дневен весник со големи букви на насловната страна. Настевски на патот кон Еспањол беше еден од насловите во медиумите или пак Еспањол го купува Иван Настевски, наслов во друг медиум. Настевски се сели во Јужна Кореја и ќе игра за Сеул. Настевски се сели во Борусија, Менхен, Гладбах. Официјални понуди кои биле испратени до Настевски се од Сеул, од Јужна Кореја и турски Конјеспор. Настевски чудо дете преку скопски Ѓорче до далечниот исток. Алчноста на парите кај менеджерите кои го гледале како дијамант за да направат пари од него го става Настевски во животот на успех и падот во фудбалската кариера. Ова е кратко за тоа како Настевски, кој можел да заигра во Реал Мадрид, останал во македонскиот фудбал, а тоа е повод на вчерашната предпромоција и најава на неговата книга која ја пишува автобиографија за успехот и падот во фудбалската кариера на Иван Настевски, фудбалер на родовички Детонит Плачковица. Талинираното фудбалско момче можел да направи голема меѓународна кариера, да биде фудбалска гордост на Македонија, да биде спортски амбасадор, но менаџерите тогашни наместо младиот Настевски да го изнесат на патот кон европска слава, тие оне го гледат можност за заработувачка, без Настевски да има поим што се случува околу него. Многу пропаднати трансфери, многу падове во животот кој го спушта многу ниско, но одново се враќа назад со голема верва во Бога, како што вели Настевски. Десетката на родовишкиот клуб синоќа во градската библиотека во Радовиш ја најави неговата автобиографска книга за успехот и падот во фудбалската кариера пред спортската јавност во Радовиш, неговите соиграчи од Детонит Плачковица и управата на родовишкиот второлигаш. А ние најавуваме емисија со Настевски во која ќе ги откриме сите ексклузивни информации кои за прв пат ќе се појават и прикажат во јавноста, кои ќе направат вистински земјотрес во македонскиот фудбал, аргументирано со докази и официјални понуди за трансфери, со договори за трансфери и многу други информации. Што направил Настевски кога добил повик од репрезентацијата и како тоа било? Како Настевски се вратил назад и се издигнал од сите овие работи кои се случувале околу него? Наскоро разговор со десетката на Детонит Плачковица.